Која ви е првата реакција која на работата ви кажат во четврток имаме сите обука, сите треба да бидете присутни и да учествувате во обуката? Дали прво си велите кај најде сега во четврток имам куп обврски што треба да ги завршам или што те ми обука се си знам или обуката за овие помладите јас имам толку години работно искуство. Сите реакции кои што луѓето ги имаат кога од нивната компанијата им најават обука, денеска ги открива Павле Зимбаков, кој што повеќе од 20 години работи како тренер, обучувач и консултант. Павле Зимбаков, навистина ми е драго што те видиш во оваа епизода на Newbiz. Она што на почеток те прашаме како се станува некој кој што треба да им каже на компаниите вака треба да се смените, вака треба да работите. Океј, пред се да се заблагодарам и јас за поканата, драго ми е мене што сум денес овде со вас и што ќе имаме прилика да си направиме муавет. Во врска со прашањето, така како обично се мисли дека ние консултантите сме најпаметните, генерално не одам на таа варијанта, одам на варијантата на тоа дека низ добра работа со компаниите и со менеджментот на компаниите заеднички доаѓаме до резултатот, тоест до она кое што треба да го направиме. Така да консултантството е една работа, јас повеќе одам на варијанта на коучинг и на разговори, за да видиме што и како и зошто они до сега сработеле, каде им се целите, тоест на кон што целат во иднина и да видиме кое е решението за да се достигне нивната цел. И сега, како стигна до тоа да им кажеш така или да ги седнеш? Процесот на станување консултант, предпоставувам, не е чекај се, јас решив да бидам консултант. Да, се разбудив са бајли и се разбудив са бајли и одлучив од денеска сум консултант. Па не, мислам дека мојот процес некако стана баш онака природен. Јас почнав со обуки, со држање на обуки во областа на она кое што во тоа време најмногу го работев. Тоа е комуникација, тоа е продажба, тоа е преговарање. Начално почнав на мака со обуки, така да бев исхантан од една компанија уште пред 20 и неколку години да бидам директор на продажба и кој потпишав договорот и добив само одговор дека сега сум директор на продажба и тоа сам на себе и дека треба да си оформам тим и тој тим да го обучам. Така да моментот на тоа ајде да го обучиш тимот некако ме наведе на тоа дека може треба да направам некоја презентација, може треба да смислам што е она што првично сакам да ги обучам луѓето и ред такви работи, така и ја направив првата презентација и така почнав да се занимавам со обуки. Големо време од мојава кариера на одржување на обуки ми беше некако професионално хоби. Секогаш бев некаде вработен, а ова го работев буквално како професионално хоби. Значи не хоби ај ќе пешачам, не хоби ај ќе возам точак, него баш нешто што професионално ме развиваше и мене. И во тој процес на дефинирање како ти изгледа твојот бизнис, во моментот кога ти решиш дека нема да работам за други, имаше ли ситуации во кои што си велеше па добро ми е сега, што те се замарам да почнувам нешто свое или ова ми е добра одлука, ова ми е лоша одлука, ова нема шанси да ми успее. Кои се тие тој внатрешен монолог што работи до моментот додека да кажеш тоа е тоа, мора да идам? Па, кај мене веројатно имаше влијание целото обкружување, што више можеби и дури и стравот на моите. Побезбедно ако си некаде вработен, некој друг ќе ти ги плаќа придонесите, некој друг ќе ти се грижи за платата, на први ќе добиеш плата и ред такви работи. За разлика од тоа, на сите ни е познато кога почнуваме нешто сами, посебно кога сме стварно сами, не се редовни примањата, не се примањата нешто вау кои што ќе не одржат стабилни. Меѓутоа некако одлучив дека, чак што више дури ми е криво што не одлучив многу порано и што се водев по тие некои стравови и предрасуди. Меѓутоа на крај на ден одлучив да тоа го правам 24/7 и веќе да не ми е хоби професионално, него да ми е само професија. Која е според тебе разликата меѓу она што представуваше не само твојот бизнис, туку и генерално организацијската култура пред и по ковид? Интересно е Македонија во делот на организацијската култура. Кај нас се уште имаме мајндсетови
на газди. Јас сум газда и треба да биде така јас како што сакам да биде. За среќа, тоа се менува, меѓутоа не оди така брз. Така да ја имавме и тогаш, ја имаме и сега, имаме промени. Многу ме радува тоа што промените почнуваат дури многу повеќе во малите компании, свесноста на оние новоосновани компании, на новоосновани представништва донесени на странски компании кои што овде се трудат да креираат некаков менеджмент, така да се менува. Има разлика, не велам дека не, има напредок, меѓутоа се воведе на ремоут работа, се воведе на пофлексибилно да доаѓаме на работа или не. Сега се соочуваме со проблемот на тоа дека дури не можеме да ги собереме луѓето ни за обука, дури не можеме да ги собереме луѓето ни за тим билдинг, затоа што они се навикнати да овакво. Тој момент на организацијска култура, да речеме, не ми се допаѓа дека не им креираме чувство на луѓето дека се сепак дел од една организација, дека не се дел од домашната канцеларија, него се дел од една организација и кога треба да се случуваат организацијски настани, дека е задолжително присуството, освен оправдани причини доколку имаат. А не дека треба да биде као па ја овој викенд, знаете што, веројатно тој викенд јас ќе имам испланирано нешто друго. И како се креира таа организацијска култура во која што те чувствуваат вработените припадност, дека се дел од тој колектив? Што е оно што низ искуството си забележал дека е пресудно за да имаме да, сите сме различни, меѓутоа сите сме дел од оваа целина? Океј. Значи, ајде вака, јас стално давам еден пример кога како деца игравме на ливада фудбал. Секогаш викавме, покажувавме со рака и викавме до овде ни е линијата, од овде натаму е гол. Сега кога јас ќе поминав линијата, виртуелна, замислена некоја, секогаш се бунев дека не е до таму линијата, него рековме дека до овде. Меѓутоа кога сега во повозрастни години ќе се собереме да играме фудбал во балон, каде што се обележани линиите, немаме опција да го кажеме тоа. Не е дека не беше до овде, него е до овде линијата. Сакам да кажам дека поставувањето на правила, поставувањето на принципи на функционирање во една компанија е клучна работа. Доколку знаеме како функционираат работите, доколку се сите запознаени, тогаш имаме обврска да ги следиме правилата. Во спротивно, баш и бозук може да биде секаде. Значи, кој како сака ќе се однесува, како мали кога игравме на ливада, или ќе поставиме правила и треба да ги пратиме. И тоа не е принцип за во компанија, тоа е принцип за во дом, тоа е принцип за во компанија, тоа е принцип на крај на ден и за во држава. Така, ако има реперкусии по непочитување на правилата, тогаш редот полека ќе се случи. Да, некој ќе рече, ама правилата се направени за да ги срушиме или за да ги скршиме. Така, меѓутоа, да, може да скршиме правилото, меѓутоа треба да има реперкусии по основ на тоа. Ама реперкусиите се најнепопуларното нешто. Секоја што ти кажа дека, не, па како да казнуваме, па зашто да казнуваме, па те се наутото кога ги казниме. Како го имплементираш тој момент на реперкусии? Не го имплементирам, не го ни препорачувам. Меѓутоа, знаете како, ако размислуваме за тоа, ние секогаш размислуваме како да ги мотивираме вработените. Ако размислуваме како да ги мотивираме, тоест и наградиме вработените, едно со друго оди, има награди и казна, така? Така да има ден и ноќ, така да едно со друго мора да бидат поврзани. Се нешто има некаков пар. Така да ако размислуваме за тоа како да ги наградиме, ајде да видиме ако не го исполниме ова, што е реперкусијата по основ на тоа. Ке речат во Македонија, извини, ќе се навратам на тоа. Ке речат во Македонија као таков ни е менталитетот, ние не следиме правила. Така, ние не сме доволно воспитани, таков ни е на нас менталитетот. Меѓутоа, нашиве ракометари играат по правила во цел свет. Нашиве фудбалери играат по правила во цел свет. Не е опција затоа што се од Македонија, они да речат, ама ние сме од Македонија, на нас ни е таков менталитетот, ние нема да ви ги почитуваме правилата. Така да функционира се живо и диво околу нас само затоа што постојат правила. Така, ако сакаме да функционира, мора да постојат правила. Мора да има граница до каде можеме, до каде не можеме и што можеме, а што не можеме. Повели сега за... сега, односно мотивирањето. Што е она што најчесто ги мотивира луѓето? Заради тоа што си работел со многу организации, со многу компании и оние кои што системите ги донале од странство како представништво и оние кои што ги растеле и ги создавале тука, што е она што најчесто е добар мотиватор? Секогаш на прво излегуваат парите дека се најдобар мотиватор, иако ако го изанализираме тоа, сваќаме дека не е, затоа што
колку и да е поголема платата, на нас, ако не на овој месец, кога ќе ја добиеме поголемата, веќе вториот и третиот месец не влегува во редовните трошоци. И чувството на тоа дека ни е зголемена платата пред 3 месеца, некако не го имаме. Тоа не значи дека не треба да се зголемува платата. И тоа е заслуга, и тоа треба да следи. Дали по основ на стаж, дали по основ на постигнато, дали по основ на вредност дадена и ред такви работи. Меѓутоа, како мотивација, во последниве години сметам дека, со оглед на тоа дека брзината на промените е многу динамична. Значи, ако во времето на нашите родители се случувале промени one in a million years, така, лани умре диносаурусов, сега кој знае кога ќе умре нешто друго, кај нас се случува нешто многу повеќе. Кај нас се случуваат промени секојдневно. Прилагодувањето на промените и чувството на луѓето дека можат да се справуваат со промените го прават чувството на мотивација. Тоест, неправењето на преголем притисок надвор од притисокот кој што ние го живееме заедно со промените. Така да, давањето на вредности во една организација во која што луѓето треба да се подготват на промени, дека треба да им се промени свеста за тоа како се прифаќаат промени и дека треба да се има концепт како ги прифаќаме промените во една организација, им дава чувство на припадност од една страна, од друга страна подготвеност каде што се намалува стресот. Таквото немање на стрес, тоест таквиот намален стрес ги мотивира луѓето да останат во организацијата. Во спротивно, сите се доведуваме до чувство дека ќе прегориме во еден момент и дека тоа не е здраво по нас. Некој има 25 години, некој има 23, некој има 33, некој има 45, меѓутоа кој да прашате дали овој од 23 или овој од 45 ќе рече ја не сакам да прегорам. Ја имам уште многу и за работа и за живот. Така да чувството на припадност и чувството на тоа дека сме подготвени заедно да ги прифатиме промените, да се менуваме заедно со промените и да напредуваме во работењето. Како се креира тоа? Навистина ми е непознаница како да креираш чувство дека те се менуваме, ама нема да биде стресно. Нормално е дека промена е стресна. Нормално е дека промена е стресна во секој поглед. Јас ќе кажам и како родител промена е стресна. Детево на 2 години, детево на 12, и детево сега на 15 години, не е иста промената и не е иста на крај на ден и динамиката на неговата промена тогаш и сега. Така да промените ги има и затоа мораме да бидеме свесни. Секојдневно се случуваат, посебно во IT светот. Тоа е лудило. Ја не знам дали луѓе во сабајле кога ќе се разбудат и вечер кога ќе се легнат, само се легнуваат со истиот статус, па го чекаат као наредниот ден да се десат промени. Не, од сабајле до вечер многу работи им се менуваат. Чувството на, знаете како, во даден момент треба и организацијата и компанијата да одлучим што е она што сака да го даде како услуга или како производ. Во борбата, тоест во трката за да заработиме повеќе, за да платиме повеќе, за да ги платиме вработените, за да заработиме ние како собственици повеќе, некогаш се впуштаме и во трката на тоа да понудиме услуга или производ кој што можеби не сме подготвени. Таа тензија на нестручност можеби или на нов производ за кој што се уште компанијата не е подготвена, го прави најголемиот веројатно стрес. Така да ние сите како компании треба да одлучиме кој од потребите на нашите клиенти сакаме да ги задоволиме. И можеме да ги задоволиме. Така, јас можам да кажам дека ја можам сега да направам, не знам, адхок ќе соберам уште 100 луѓе за да направам тимбилдинг за, не знам, компанија од 25.000 вработени. Не можам. Така и треба да сум свесен за тоа. Така да, ако е свесноста на ниво на тоа како треба да стигнеме до давање на нова услуга, веројатно и ако го следиме процесот на обука, едукација, подготовка и ред такви работи, тогаш мислам дека и стресот ќе се намали. Колку реално го следат процесот обука, едукација, промена? Се мачиме, не е дека не се мачиме, меѓутоа па ќе кажам она што го кажав и прие кога зборевме за организацијската култура пред и после ковид, имаме подобрување. Има подобрување, се соочуваме и со стручност и со нестручност, се соочуваме и со знам што сакам и не знам што не сакам, се соочуваме и со моментов на тоа дека јас вака мене ми е смислено и вака треба да се изреализира, ама после тоа барам и резултат во основ на тоа што сакам да се изреализира, а не е возможно, така да имаме напредок, имаме компании кои што вложуваат,
за разлика од времето кога не баш кога почнав, уште не се ни знаеше за обуки кога почнав јас да држам обука, ама слободно ќе речам пред некои си 15 на години, обука правеа газдите кои што сметаат дека со тоа ќе се пофалат некаде на софра. Така, честни случоците. Меѓутоа, тогаш беше као фалба, ја на моите им платив обук. Сега веќе нема. Не сум го почувствувал таквото нешто, барем ја не сум го почувствувал, него сега навистина се идентификува, дали тоа од собственик на компанија, дали е тоа од некој кој што почнал HR да работи во компанијата и дал некаква иницијатива, се чувствува потребата за нешто и почнуваат. Најчесто почнуваат од нешто лајт, нешто што е, дали е комуникациски вештини. Ќе кажам лајт затоа што мене ми е меѓу првите обуки кои што јас почнав да држам, така да комуникациски вештини, како да кажам, и у 3 сат сабеле да ме разбудите, ќе ви одржам обука. Така да зборам од тој аспект. Иначе комуникацијата и како е најбитна во компанијата и без комуникација не се продолжува никаде понатаму. А што се, ако ова е лајт, што е потешката? Што е тешката артилерија? Тешката артилерија е поскапата артилерија, најчесто. Знаете како, јас скоро имав еден статус на LinkedIn дека обука за лидерство не може да трае еден ден. Ајде да не се лажеме. Обука за комуникациски вештини не треба да трае еден ден. Така, во комуникациски вештини за еден ден можеме да фатиме нешто ситно, и ако компанијата смета дека луѓето веќе поседуваат нешто, па нешто да направиме рефреш или нешто да ставиме во ред, да се тргнеме малце од рутината, да се вратиме на основата, за да можеме некои работи да ги ставиме во ред. Обука за лидерство, обука за менеджмент е процес и треба да биде процес. Така, не може, дојдете на еднодневна обука или еднодневен семинар, во кој што ќе се собереме 450 луѓе за лидерство и ние, од утре стануваме лидери. Не е така лесно. Што вклучува? Што треба да опфати таа, за да се речеш не после еден ден, ама еве да речеме после 6 месеци да кажеш чекај сега, више имам некакви лидерски способности, не сум толку бос, може да продолжам понатаму. Зависи колку сме реални. Јас неодамна завршив една таква обука. Мојата обука за лидерство која што јас ја нудам е составена од 10 сесии и обработува 20-21 теми. Тие 10 сесии може да бидат на динамика од еднаш неделно до еднаш месечно. На крај кога ја завршивме, на последната сесија со групава што ја завршивме, еден од учесниците ми вика, вака сега да ти кажам. Вика, мајде кажете ми што мислите за обуката, како мислите? И ми вика вака. Некаде на втората, третата сесија сватив дека све ова што го збориш, ја немам појма и дека реално ми требало обуката. Сега после 10-та сесија сватив вика дека прилично научив, ама изгледа уште немам појма. Така да веројатно ќе треба уште малце повеќе да вложам у себе во однос на се она кое што го разговаравме ова, да го проширам на некој начин, пошто на една сесија обработуваме 2 теми, да ние ги обработуваме супер, со многу дискусија, со многу видеа, со чуда, со врагови, со реални ситуации, отварање и така натаму, меѓутоа пак на крај на ден, кажете ми дали кога ќе завршиме факултет ние готово економист станавме. Не стануваме, сметководител е. Така, завршив сметководство и ревизија и сега што? Така, се појавиме у фирма со факултетот и со дипломата, покрај некој кој што 15 години работи сметководство и ревизија, како да ви кажам дека немаме појма. Така да истата ситуација и овде е постојан процес на учење. Значи, јас сум еден од луѓето кој што не чита книги, да речеме, не читам книги, ама не читам Ана Каренина и не читам Агата Кристи. Ама читам се што мене ме интересира, тоа е се што е од мојот домен на област. Дали е тоа менеджмент, дали е тоа организацијска култура, дали е тоа нова книга на која што сум налетал за комуникација. Така да и она кое што јас го зборам, не е дека го знам се и дека готово веќе научив, затоа што имам многу прочитано и затоа што имам многу зборено. Ни по точка раз. Си добил фидбек, не знаев, сега знам нешто, ама ми треба уште. А дали си добил фидбек, се тоа, ја го знаев, с џабе и се. Многу пати. Многу пати сум имал луѓе на обука кои што знаеле се. Често се случува во некоја си група од 6-17 луѓе, барем еден да се погоди таков. Најчесто е уствари еден кој што пробува да направи отстранување на вниманието на сите, кој што пробува да се покаже и да се докаже.
За моја среќа, моите обуки не се оние кои што јас застанувам и држам обука пред презентација и само си ја следам презентацијата, него напротив отварам дискусии, таквите луѓе често можат и да се изнакажат. Научив со тек на време како покрај тоа како да ја одржам обуката и како да ја модерирам дискусијата, затоа што и тоа е некоја вештина која што треба, пошто ако оставите некој таков да си збори, он може да ве замени слободно, само да му кажете да си ги смените местата. Така да се модерира таков систем на дискусија и нормално да се даде право. Најчесто заќутуваат кога ќе слушнат дека другите и не размислуваат баш така. Не велам дека различното размислување треба да биде погрешно размислување, дека ако некој размислува различно од нас, напротив, треба да се почитува и треба да се земе во обзир за да видиме дали има смисла, нема смисла и што треба да превземеме во однос на тоа. Меѓутоа, имало ситуации каде што некој таков ќе си се заќути сам со себе и на некој од паузите ќе дојде и ќе рече ја, може малце претарав. Аха. Да. Добре, па и тоа е нешто научено. Апсолутно е научено. Кога станува збор за обуките во компаниите, многу во последно време се зборува за лидер е ова, не е тоа, лидер е ова, ама менеджер е тоа, шеф е ова, ама не е лидер. Значи го имаме таа потреба да се каже што не е, ама што е и како се стигнува до тоа е малку потешкиот дел. Колку често имаш ситуации каде што луѓето сакаат да работат како коучинг систем, еден на еден, само со цел да ги развијат тие способности, а при тоа да не бидат во група и да го немаат притисокот дека треба да имаат поделено внимание од тренерот. Вака, јас со коучингот почнав да работам некаде пред 4 години. И нели, иако моево искуство во предавање и учење е многу богато, ние секогаш правиме грешки. Јас седнав, исчитав све живо и диво што најдов за коучинг, изгледав сите подкасти, сите видеа, све што најдов и викам, окей, научив се, сега треба да седнам да коучам и замислувам ситуација дома како почнувам со коучинг и онака онемен, не знам да почнам. Сваќам дека не е само учењето, дека книгата на крај на ден не носи. И наоѓам свој коуч кој што треба да ме почне, да ме коуча, да ми даде ситуација, да ми даде можеби некоја симулација на клиент и ред такви работи за да почнам. И така и почнав. Една од работите кои што ја зборев, зашо го кажувам ова? Една од работите кои што ја зборев со мојот коуч беше кого нема да коучаш. Значи, јас кога му реков сакам да ме коучаш, мене сакам да станам коуч, ми вика важи, нема проблем. Се сретнавме за прв пат на 30 на минути кафе, ми рече сега ќе ти поставам едно прашање и за недела дена ќе се видиме пак, вика ти ми стига одговорот. Прашањето беше кого нема да коучаш. Ја викам јас го знам одговорот, ми вика убаво што го знаеш, вика ама помисли го недела дена. После недела дена се видовме, точен го дадов одговорот, не беше мака, точен ми беше одговорот и оној првиот кој што го мислев и овој кој што го дадов и тргнавме со процесот да ме коучаат. Луѓето кои што имаат желба да работат и кои што тргаат од тоа дека имаат потреба да научат се многу лесни за коучање. Ти кажеш кого нема да коучаш? Нема да коучам некој кој што, знаете како ми кажа мојот коуч, ми викам, кога ќе седнеш на интервју со некого, нели почетно за да можеш да направиш муабет, да видиш кои се потребите за коуч. Ако во рок од 10 минути, он минимум 10 пати ти каже јас во врска со мојот тим, јас во врска со мојата компанија, јас во врска со растот на компанијата, се јас за позитивното и моите вработени направија грешка и не знам што, вика тогаш немаш потреба да коучаш, пошто он веќе се знае, пошто он се е јас во суперлатив, а се што не чини е кај другите. Така да тие луѓе не се за коучање, се додека не велам дека не се трајно за коучање, со дека не им се отвори свесноста дека треба нешто да променат кај себе. Во моментот кога ќе решат дека треба да променат нешто за себе, се супер за коучање и ми е многу драго да работам со нив. Јас се обидувам и на таа прва сесија да некако го извртам за да отворам некаква свесност на тоа за цело време јас и така натаму, меѓутоа некаде успева, некаде не, али главно луѓето кои што имаат интерес да учат, кои што се свесни дека сакаат. Апропо примерот кој што го кажав, јас научив многу, меѓутоа сваќам дека имам уште многу за учење, па тоа е сунгер за коучање. Така, само да сака да учи. Само да сака да учи, не е проблем, ќе учиме до миле волја. Така да...
желбата за учење, кога имаш групи кои што се од иста компанија, ама се во различна фаза на кариерата, можеби дефинитивно различни генерации, како во една иста сесија ги задоволуваш потребите на луѓе кои што реално имаат различни потреби, особено ако имаш генерацијски јаз. Ајде вака, кога збориме за комуникацијски вештини или за некоја обука од soft skills, обуката тече и нормално јас и на тие обуки имам дискусии кои што ги отварам, па дозволувам поискусните да кажат што им се случило, како им се случило, за да им отворат пати на другите. Сметам дека размената на искуство на една обука е доста голем фактор за тоа колку ќе научим. Така, за разлика од и таму тече некоја си обука која што трае еден ден, 2 дена. Меѓутоа во процесот на лидерство и менеджмент, иако ќе се навратам уште еднаш, луѓето кои што дошле на одредена тема на обука, генерално имаат истата мака, истите проблеми и се соочуваат со истите ситуации. Ако збориме за комуникацијски вештини, сите некогаш без разлика, може некој повеќе, некој помалку, може има повеќе искуство во продажба и во комуникација со луѓе во живот, може има помалку. Меѓутоа, ситуациите со кои што се соочуваат од една компанија дојдени се истите. Така, истиот случај е со менаџерите и со лидерите. Луѓе кои што менаџираат процеси, кои што менаџираат луѓе кои што треба да мотивираат процесот да се случи, луѓе кои што треба да ги мотивираат луѓето. Така да собрани на купче менаџерите, без разлика дали се таму човек што више сум имал многу повеќе искуство да направам лидерска програма со менаџери од различни компании, пак ги имаат истите проблеми. Пак се мислат како да си ги мотивираат вработените, пак се мислат како да ја спроведат одлуката, пак се мислат како да донесат одлука, како да направат успешна имплементација, како да немаат одлив на вработени, како да ги мотивираат и така натаму. Така да секој менаџер во било која компанија истата мака има. И кога ќе ги отвориме проблемите, пак има влијание исто така, најмногу да речеме голем процент одзема размената на искуство и таа дискусија, затоа што ако седнеме да разговараме, сигурно ќе најдеме нешто кое што ти како менаџер го правиш и го завршуваш за 15 минути, јас за истото го губам 45. Па благослов е за мене да ми кажеш како ја тоа да го направам за 15 минути, пошто 30 минути ми остануваат вишок време кое што можам да го фокусирам на нешто друго. Така да дискусија огромна, размена на искуство и поминување низ материјалите, отварање на реални проблеми со кои што се случуваат. Пак ќе кажам, јас имам презентација за секоја обука и за лидерско-менаџерската и за сите останати обуки. Меѓутоа, ако тргнеме да снимаме 10 исти мои обуки на иста тема, ќе сватите дека ниту една од нив не е иста. Зашто? Затоа што дискусијата ја води групата, затоа што компанијата во која што работат бара различни потреби на комуникација и продажба или различни потреби на што и да е. Што е најнеочекуваното нешто што ти се случило во тек на обука? Нешто што те извадило од колосек? Не дозволив да ми извади од колосек, имав една ситуација пред многу години. Еве нема да именувам како компанија, ама ќе кажам од која сфера беше, од една од приватниве болници, собрана група, на моје драго задоволство, цела група женска, топ 15, 16, 17 жени на обука, ама како влегувам јас во просторијата, се случуваше обуката во Стопанска комора на Македонија во една од салите, како влегувам на обуката, чувствувам дека почне да ме снемува, значи почнуваат да ме јадат од оздола нагоре, дел од озгора надоли, дека почне да ме снемува, дури ме фати паника. Значи начинот на кој што ме гледаат, начинот на кој што ми се мрштат, начинот на кој што не ми се смеат и ред такви работи. И ја кажам добар ден, они уште повеќе почнуваат да ме јадат. И викам, чекај, дека нема да можеме да почнеме со редовното добар ден, јас сум Павле Зимбаков, денеска се собравме Не викам, мора да почнам со нешто друго. И почнем со прашање што е работава, зашто не ме сакат. Што проблем имате? Да, зашто не ме сакат. Одговорот кој што го добив беше па зарем ние толку години, после толку години работа не знаеме како да комуницираме, зарем нас не бива, зарем нас не знам што, не знам како. Перцепцијата на луѓето, начинот на кој што представуваме обуката исто така многу важен. И доаѓаме до ситуација да јас ја обојаснувам, тоест јас им ја продавам на нив обуката наместо нивниот менеджмент. И велам, слушајте вака, ако беше дека вие ништо не знаете, и ако беше дека вас не ве бива, работите во приватна компанија, ќе ве отпуштија и ќе ве заменеа. Луѓе на обука од приватна компанија се праќаат оние кои што ги бива и оние во кои што гледаат потенцијал дека ќе напреднат.
Така да и ве бива, и сте добри, и ви го почитуваат искуството, и мимо сето тоа ви нудат опција да станете уште подобри и да бидете позадоволни на работа. Полесно се справувате со одредени ситуации и такви работи. Тогаш дојдовме до оној аха ефектот и они вака ме гледаат и вика, аха, значи не бива. Па викам нормално дека ве бива. И тогаш почнаа насмевки, ја почнав обуката 20 минути подоцна со добар ден, јас сум Павле Зимаков и така натаму. Ај сега да се вратиме од почеток. Да, ај сега да почнеме. Така да супер поминавме, на крај обуката беше добра, стекнав многу пријателки од таму, секогаш сум бил преку ред. Кога и да сум се појавил. Секога и да сум се појавил. И така да супер поминавме, супер ефект даде обуката, ја повторивме после тоа и со други колешки и така натаму. Значи, онаа перцепција дека кај ме најдоа мене сега да ме пратат, зашто ме пратат, што ми фали е нешто што е често. Можеби и заради тоа луѓето имаат отпор спрема те ми го губат времето таму сега да седам на обука. Така е. Имаат отпор, се случува, скоро ми се случи исто така за една обука да ми кажат дека за кој што бев ангажиран да ја одржам, да ми кажат дека ја мислев дека денов ми е пропадна денес. Така, не очекував толку интеракција, не очекував толку разговор, не очекував толку забава, не очекував толку нови работи да слушнам. Голем дел од работите се некои работи кои што ги знам и ги познавам, меѓутоа начинот на кажано, начинот на слушнато од другите учесници на обуката ми направија чувство дека денот ми е поминат корисно. Така да, веројатно, тие таквите можеби имаат некое искуство од порано каде што обуките се држа буквално по некоја си презентација. Се држат и денес, можеби не до толку многу, меѓутоа знаете како ја многу одамна не држам отворени обуки. Обука на која што ќе се пријават двајца од IT индустрија, двајца од некој тобако, двајца од брзи пари, двајца од автоиндустрија и така натаму. Затоа што тогаш е обуката буквално по презентација. Тогаш не можам да го ставам фокусот на оние кои што работат во тобако, затоа што сите останати ќе се почувствуваат запоставени. Не можам на оние од автоиндустрија затоа што сите останати ќе се почувствуваат. Така да отворените обуки не ги практикувам веќе, освен ако не е менаџерска обука. Пошто тогаш е профилот на луѓе менаџерски, тогаш отвараме конкретни теми и работиме низ многу теми во текот на обуката. Така да комуникацијски вештини за отворена обука има ефект, да, меѓутоа не е толку многу интерактивна и не е толку многу активна. Тогаш е многу повеќе по презентација. Ја одам по моја презентација, поставам некој прашање и тераме така. Кога е од компанија, е многу поразлично. Кога е од компанија, јас учам многу. Значи, ја неам работено никогаш, не знам, во технички сервис за регистрација, неам работено во банка, неам работено во осигурителна компанија и тогаш учам и јас многу од нив, начинот на кој што функционираат, за да можам да помогнам и така натаму. И морам да имам многу интеракција. Тогаш не вреди ај ќе направиме презентација и ќе исчитаме презентацијата. За крај на разговорот сакам да... Зарем дојде крај? Па, брзи сме. Да. Кој ти е добар, разговорот си тече. Така е. Сакам да го начнеме една тема која што се однесува на новите технологии, начинот на кој што се менува динамиката на кариерите, на работењето, на напредувањето, на професионалниот развој, меѓутоа се менува и твојата професија, заради тоа што се почесто слушаме како па добре, јас си направам AI агент да ми биде коуч, само менете ме коуча и нема да ме чини, или всушност не агент, туку custom GPT на пример те си го направам, или евентуално ако идеме на таа варијанта на агенти, може компанијата да каже јас те направам агент кој што те работи со сите мои вработени и си имам in-house некој кој што ми ги работи обуките. Како гледаш на оваа промена или оваа динамика на разговорот? Јас не сум така исплашен, затоа што сметам дека немам ни причина да бидам исплашен. Новите технологии точно дека менуваат одредени процеси, меѓутоа новите технологии некој треба да ги води. Така да дека ние како луѓе ќе не снема затоа што новата технологија се шири, нема да се случи. Тоа е една работа. Втора работа, 2020 година, додека се случуваше ковидот, јас останав дома да ги трошам заштедените пари, наспроти тоа да држам онлайн обуки. Може беше моја грешка од аспект на профит, меѓутоа од друга страна сметам дека не можев да дадам вредност.
И на крај се испостави сите оние кои што се префрлија на платформи за учење, денеска се враќаат назад на учење во живо. Супер е платформата, да, окей, меѓутоа и ќе слушнеш нешто ново, и ќе слушнеш некој пристап, меѓутоа најчесто тоа се платформи странски. Еве збориме за Македонија. Странски платформи. Тоа е некој си супер Брайан Трейси кој што е топ познати во продажба и во преговарање во се, меѓутоа цел живот работи на амерички пазар. Така, окей да го слушнеме, окей што ќе каже, меѓутоа треба да се прилагоди овде. Кога работиме со локални тренери, кога работиме со тренери од Балканов чак што више, значи најмногу почитувам кога работиме со тренери во Македонија за Македонија, не велам за мене, велам за сите, за целата фела на мои колеги, затоа што ние лесно се прилагодуваме на менталитетот на тоа кое што вие го работите. Така да не се чувствувам загрозен од новата технологија, нека си направат, нека си пробаат со AI коуч, не велам дека е тоа лошо, меѓутоа пак тој AI коуч нема да може да даде толку колку што ќе можеме ние како професионални коучеви низ искуствата што сме ги собрале со други луѓе да го направиме. Има влијание, точно е, луѓето си пробуваат и тоа е нормално и треба да пробуваат, ако не пробаме нема да знаеме. Така, ако не пробаме нема ни да се изгориме некаде, па да се вратиме на Павле или Петко или Станко како тренер, како коуч и така натаму. Меѓутоа сметам дека не сме загрозени, ние барем не сме загрозени. А мислам дека било кој како човечка. Знаете како, динамиката на тоа колку брзо треба да се оспособуваме е друго прашање. Значи, луѓето, посебно кои што работат во информатичката технологија, преска ги спомнавме, динамиката на нивните промени е голема. Денеска тоа што го знаат, утре може веќе да не важи. Тоест може да е многу повеќе напреднато и ако не ја следат промената, тоест знаењето, ако не го надоградуваат, ќе заостанат во на кое што се бара утре. Така да тука е тешкиот дел. Меѓутоа, од друга страна, па од моје искуство со IT луѓе они немаат мака да учат за оно кое што се вика IT, така да ќе се прилагодат, не се плашам ни за нив. Очекуваш ли промена на дефиницијата на професионален развој? Како резултат на сите овие и технолошки и општествени промени што се случуваат? Развој е развој. Дали професионален, дали компаниски, дали родителски, дали детски. Кога ќе земеме да ги анализираме сите како детето ни се развива, како компанијата, како ние како родители се развиваме, секаде имаме развој. Некаде ќе биде побрз, и тоа е факт, еве го спомнавме на неколку пати IT светот, некаде ќе биде побрз, некаде ќе биде побавен и ќе се зголемува динамиката и на побавното некогаш. Мора да има прилагодување. Мора да има, дали ќе биде кариерниот развој. Има промени, точно е, меѓутоа не е тоа дека нешто се случи кое што нема да можеме да го следиме или дека ќе се случи нешто што нема да можеме да го следиме. Мораме да се навикнеме да ги прифаќаме промените. Ти благодарам за разговорот. Благодарам и на тебе.